Деветмината обвинети ја признаа вината на денешното рочиште за инцидентите на 27 април во Собранието на Република Македонија. Обвинетиот Димче Христовски Жабата доби условна казна од 1 година и 6 месеци во случај делото да не го повтори во следните 5 години, а сите останати заработија казна од 6 месеци условно, ако не сторат кривично дело во следната година и половина. Пред судијата најголем дел од обвинетите истакнаа дека се нашле на погрешно место во погрешно време, се товарат за учество во толпа што ќе спречи службено лице во службено дејствие, за што предвидена е казна затвор од 3 месеци до 3 години. Адвокатите на обвинетите побараа поблаги казни со оглед на околностите на социјалната, здравствена и финансиска состојба на обвинетите. Голем дел од оштетените, значи, не побараа приклучок кон кривичниот прогон на обвинителството и не побараа, значи, имотно-правно побарување, односно се откажаа од штета, се откажаа, значи, од самиот кривичен прогон. Така да, тоа беше и исто така во прилог на обвинетите како една од олеснителните околности. Скоро сите тие беа примерни граѓани, неосудувани, и сето тоа беше олеснителна околност исто така. Секој присутен можеше да го стори ова дело. Тие беа заводени од толпата, не сакаа никој да го оштетат ни го повредат, имаа доблест да го признаат кривичното дело, што е за поздравување за целата јавност. Испаднаа фер луѓето, си признаа вината и затоа беше санкцијата условна, што сите прифатија едногласно. Пред судот изутрина пристигна и групата на поддржувачи, така наречени тврдокорни, која ги пречека обвинетите со овации.